Се добар ден, почитувани медиуми. Пред неколку денови од ова исто место испративме апел, но денес на вистина за жал некуман начин на протест. Некуман поради нашата работна дејност, поради нашите работни обврски кои ги извршуваме тука во болницата Борка Талески. Прилеп. Работните обврски ни се оставени, но за жал мора да се вратиме. Редовни сме, сеуште и уште немаме согласно за нас. Има и други градови каде што нема согласности и со нив сме во контакт. Да подсетиме, ние сме вработени во Прилепската болница со договор на дело. Некој 6-5 и прошлиот пат кажавме, моментално код почеток на годината немаме и ни договори на дело кој што работиме. Секоја година во пракса, на почетокот во февруар се подпишувале за целата година, во тековната, тие договори на дело, но за жал, овој пат ги немаме. Пред, кога беше вчера, мислам дека вработените што се тука редовни зедоја плат. Ние, пошто немаме договори, не знаеме ни дали ќе земиме воопшто плат. Од медиумите дознаваме дека согласно за договорите на дело и согласно на нашите вработување со редовен работен однос кој што го бараме се во ФИОКа кај дополнителната заменик министерка за финансии госпојата Елена Петрова. Односно, тоа значи дека потписот бил врзан и кој не сака да го потпише. Затоа еден апел до министерката. Денес, ослободете го процесот на вашето вработување. Уважете се и надминете ги меѓународните преписки. Ние, како група, немаме партиска етика. Не сме народ кој секојдневно лекува, народ, транспортира пациенти и дава терапија. Во моментов сега, докторка кој што е, не е речен нејзиниот статус, заминува на транспорт, носи младо лице. Уважете се и надминете се и подпишете. Жалосно е што нашето прекинување на работни задачи за кои моментално немаме ни договор, народ нема да може да биде услужен така низ нашите одделенија во болницата. Од владата се обезбедени сите согласности, но пречката е во Министерството за финансии. Уште еднаш, ставете го вашиот подпис, драга министерка. На таа согласност денес, затоа што сите рокови минуваат, не сме дука 10 или 15, некој ноќна смена се дома, одмараат и не се дојдени. Деца имаат. Тука сме преку 100, само тука во Прилеп, а пашка во другите градови. Доколку не го сторите тоа, ние, како сами иницијативно, се договоривме и сакаме да организираме штрајк утре пред Министерството за финансии. Во Скопје, правиме. Во комуникација, како што кажав, сме и со другите градови, имаме контакти. Мислам дека може би утре, ако одиме, ќе биде мал број, а на наредниот пат уште поголем број. Затоа замолуваме што може побрзо министерката да го реши нашиот статус. Исто така, сакам да потенцирам дека раководството на нашата болница ни дава целосна поддршка и секојдневно пробува да ја надмине оваа административна бариера која е поставена моментално. Не поддржуваат и синдикатите, и останатите колеги кои што работиме заедно. Знаеме дека ова е нехуман чин, што вака излеговме во време на работно време, кој ги напуштиме нашите места. Но, ние сепак треба да
бараме да се реши овој наш статус, пошто сите сме ние овде фамилиарни, пошто ние сите сме овде фамилиарни лица. Само што еднаш кажи име и презиме. Благодарам, Јагодиновски, благодарам. Како прво, добар ден. Благодарни сме што дојдовте, што не поддржавте. Значи, како што кажа колегата Благоја, жално е за народот што стварно работиме моментално, немаме ни договор на дело, немаме ни подпишано договори. Жално е што ќе немат ни плати. Со сигурност неко, се зборува дека и можно е да немаме ни плати. Ние сме сите фамилиарни луѓе, некои си ги оставаат дома децата за тука да вложат труд. Жално е за болницата, жално е за пациентите, жално е за вработените тука. Вложуваме труд, ама тоа во овие последни месеци како да не се цени. Жално е стварно и мислам дека треба малце да се поддржи народот, зашто сите од една работа очекуваме во живото, вака да се враќа за народот е стварно жално. Има тука многу луѓе што се и во лоша состојба, па идат на работа, вложуваат труд. Значи, ве молам, прајте што ќе прајте за народов некако да му се среди работа. Стварно е жално. Јас сум Сибела Османовска, работам во Брза помош. Како медицинска? Како хигиеничарка. Колку време сте со договор? Година дена. Сега моментално сме и без договор. Јас сум Снежана Илиевска, акушерка во родилна сала на гинеколошко акушерско одделение. Колку време сте со договор? 3 години сум со договор на дело. Вклучена сум во смени, но и денски дежурства. Моментално сме без никаков статус и мислам дека без никаков договор не сме правно заштитени за да ги одржиме ноќните и денските дежурства. Како сестри сме без никакви права и жално и за пациентите, и за нас, и за колегите што остануваат без персонал. Пред неколку денови со сообщение, еве денес и со изјава, им даваме целосна поддршка на нашите вработени кои во моментот немаат никаков статус во нашата институција. Тие секојдневно и несебично до овој момент ги извршуваат своите работни задачи. Како институција, ЈЗО Обшта болница со проширена дејност ги има запазено сите рокови. До надлежните институции поднесени се сите барања, сите табели и останати пропратни документи. Донесена е одлука и на влада и во моментот функционира техничката влада. Апел до дополнителната заменик министерка за финансии Елена Петрова. Да се одважи, да го ослободи започнатиот процес за вработување на овие луѓе. Луѓе кои секојдневно помагаат на прилепчани и на жителите од соседните општини. Болницата без овие луѓе не може да функционира. Ќе застане процесот на пружање на помош на пациентите. Тие се распоредени на секаде во болницата, на одделенијата, како доктори, медицински сестри, возачи и болничари. Министерке, да го надминеме политичкото и партиското. Да се водиме од совеста и од човечноста. Вие денес одлучувате за судбината на овие луѓе, како и за многу други вработени во болниците ширум нашата држава. Благодарам.